Осогово од гостувањето во Берово против екипата на Малеш се враќа со три бода освоени по минималната победа извојувана во последните минути од натпреварот. Осоговци први дојдоа во водство, пошто домаќините направија силен притисок пред голот на гостите, како резултат на што стигна израмнувањето. До крајот двете екипи настојуваа да дојдат до трите бода, бидејќи насушно им беа потребни на Осогово за останување на лидерската позиција, а на Малеш за бегство од дното на табелата. Овче Поле со головите на второто полувреме глатко ја победи екипата на Слога во Виница. Еве ги резултатите од 11-тото коло во Берово. Малеш Осогово 1:2, Слога Овче Поле 0:2, Брегалница Сениори Кежовица 3:0, Работник Рудар 7:0. Прв е Осогово со 24 бода пред Овче Поле со 23. Кежовица по поразот во Делчево остана на 20 бода. Работник има 19, Брегалница Сениори 13, Рудар 12, Малеш 10 и Слога 6. Во следното 12-то коло Осогово ќе биде домаќин на екипата на Работник.